Стево Пендаровски и втор ден во кампањата без Димитар Ковачевски. Лидерот на СДСМ го немаше ниту на централниот митинг во Штип на кандидатот за председател на неговата партија. Страх за младост и љубов за старост, коплеш за живот во тебе. За разлика од СДСМ, Гордана Силјановска Давкова со ветер во грб од Христијан Мицкоски, од Ресен повторно порача дека време е Македонија пак да стане горда. Лидерот на ВМРО-ДПМН е порача дека време е за промена на македонскиот председател, бидејќи Пендаровски бил само обичен коментатор, кој немал храброст да се спротистави на Али Ахмети. Затоа изборот, најправен на 24 април, е јасен. Од едната страна го имате измекјарот на Али, а од другата страна ја имате Гордана Силјановска Давкова, идниот председател на Македонија. Тоа нема да е доволно. Тоа нема да е доволно. Мора на 8 мај, тоа што ќе го почнеме на 24 април, да го потврдиме. Гордана Силјановска Давкова пак порача дека Македонија мора да оди во Европската Унија, меѓутоа со почитување на меѓународното право, но и националните државни интереси, најави политичко помирување и консолидација и правда за осудените од 27 април. Е па сега да се запрашаме зошто вака се однесуваат кон нас. Не заради вас, не заради нас, заради нив. Оти кога ќе ги видат како ликови, кога ќе разменат думи со нив, гледаат дека од овој човечки материјал не бива држава. Имате права, ама овие луѓе се однесуваат како да немаат никаква обврска. Пендаровски пак повторно, место да говори за својата програма и тоа што би го правел ако остане во Вила Водно, реши најголем дел од својот говор да потроши во напади кон опозицијската ВМРО-ДПМН и ривалот во изборната трка. Сегашна во опозиција беше 11 години на власт, а не паметиме дека донесе една единствена тешка одлука. Затоа што преку носењето на стратешки одлуки се остваруваат националните интереси, меѓутоа се губи рейтингот. А тие беа заинтересирани и тогаш и денес само за власта и за парите, а не за интересите на државата и на граѓаните. Наместо со Пендаровски во Штип, Ковачевски беше на партиски состанок во Скопски аеродром. Вечерва со нашите сограѓани од Обштина Аеродром разговараме за новата програма на СДСМ, која содржи комплетни мерки за поддршка за граѓани и поголеми плати и пензии, за визијата за проевропска влада која ја дели нашиот председател Стево Пендаровски, со кој заедно ќе ја постигнеме целта Македонија членка на ЕУ. Бујар Османи пак на трибина говореше околу неговите познавања во надворешната политика, ги знаел сите обврски кои Македонија ги имала во договорите со своите соседни земји. Го имам знаењето по однос на сите аспекти од договорите, обврските кои што ги имаме и тие кои што ги имаат другите страни. И сум најповикан и најкомпетентен да интерпретирам што содржи еден услов или што содржи условот на одредени други страни. Арбен Таравари пак најави повлекување од политиката, доколку тој изгуби од Османи и албанската опозиција загуби од Дуј на парламентарните избори. И на председателските, и на парламентарните, секако. Знаете, председателските избори ќе бидат еден индикатор за парламентарните избори, така да јас се надевам дека ќе ги добиеме без никаков проблем. Така, во спротивно поднесувате оставка. Па, така доаѓа. За евроинтеграциите говореше Максим Димитриевски. Македонија требала да влезе во ЕУ, но со крената глава. Која е разликата помеѓу мене и останатите кандидати? Јас сум кандидат кој што излегува од граѓаните, работел и работи и ќе продолжи да работи за граѓаните. Стефче Акимовски пак порача дека македонските граѓани се селувале од државата поради погрешните политики на актуелната власт. Дали мислите дека и натаму треба да продолжиме со вакви политики? И дали мислите дека не треба да го подкренеме ентузијазмот и респектот, како и гордоста на македонските граѓани?
Билјана Ванковска пак се пожали дека била сама во трката, сите други биле против неа. Билјана Ванковска е во тоа што ќе биде сама против чесмена. Она што се состои во мојата програма нема да го најдете кај ниту еден друг. Кампањата за првиот круг од изборите трае до 22 април, а веќе вечерта на 24 ќе се знае кои 27 теми на повторно ќе се соочат во вториот круг на 8 мај.